Уследите новото издание на регионалните вести. Државниот електропреносен систем оператор МЕПСО периодов врши реконструкција на далеководот Скопје-Тетово. Целта е да се обезбеди поквалитетно снабдување со струја во регионот. Екипата на телевизија КИС на терен снимаше како се уриваат старите, а се поставуваат новите столбови. По 60-тина години функционирање на место бетонските се поставуваат нови челично решеткасти столбови на далеководот Скопје-Тетово. Со оваа реконструкција ќе се подобри квалитетот на снабдување со електрична енергија на Тетовскиот регион, што важи за еден од најголемите потрошувачи на струја во Македонија. Моментно се наоѓаме на локација во близина на селото Јанчиште, каде што присуствувавте на уривање на стар столб, кој што беше дел од далеководот Скопје-Тетово. А овој столб е стар над 60 години и ова е една од најстарите траси во Република Македонија. МЕПСО на истата траса поставува нови далеководни столбови, долж траса долга 48 км, која ќе поврзува 4 трансформаторски станици: Скопје 1, Југохром, Тиарце и Тетово 1. Оваа реконструкција, односно изградба на нов далековод, ја правиме со цел да ги подобриме снабдувањето со квалитетна електрична енергија на градот Тетово и на неговата околина, особено заради тоа што знаеме дека е еден од најголемите конзумни региони, односно еден од најголемите потрошувачи на електрична енергија во Република Македонија. Со новиот далековод ќе ги сведеме на минимум сите ризици од можни потенцијални испади и прекини во снабдувањето на електрична енергија за Тетово и регионот на град Тетово. Во моментот, Тетово и околината се снабдуваат со електрична енергија од страната на Гостивар и овој период од годината го избравме за градба, односно за финализација на оваа градба, заради тоа што сега е најмал конзумот на електрична енергија и со тоа ризикот за испади на мрежата се најмали. Ова далеководна траса е најстара во Македонија. Има должина од 48 км, а ќе се постават 158 нови челично решеткасти столбови, како и соодветна опрема. Инвестицијата вреди 3,5 милиони евра. Здружението Мултикултура традиционално по шести пат ја организира манифестацијата Недела на различности. Главната цел е оваа недела да се промовираат заедничките вредности без разлика на социјалната, политичката и етничката припадност. Традиционално по шести пат Сдружението Мултикултура ја организира манифестацијата Недела на различности. Централниот настан се одржа денес во центарот на Тетово, при што беа промовирани организациите, нови таленти и дела на средношколци, а имаше и забава за немалите без разлика на социјалната, политичка и етничка припадност. Имам особена чест што присуствувам на ова отварање, на ова активност, која денес уште еднаш докажува дека различитостите се едно богатство за едно место, никако хендикеп, затоа што имаме една богата традиција на оваа почва. Таа богата традиција денеска може да се збогати и да се облеменува во современието со нови активности, со нови манифестации, со заедништво, како што е ова денес. Затоа ова активност нека не биде патока за едината, нека не сближува повеќе и да се гордееме сите со ова богата традиција која доаѓа до предвид и преку уметноста, преку фолклорот, етничките вредности, а се разбира и преку нашето традиционално јадење. Дека мултикултура е поддржана од програмата Цивика Мобилитас, чија цел е да придонесе кон обществени промени, а сега се наоѓаме бајаги у таква ситуација која бара големи обществени промени. Програмата сака да ги активира граѓаните да придонесат во тоа. Со граѓански ангажман да придонесеме кон обществени промени. И ме радува што денес ке гледам толку многу луѓе, млади луѓе, кои сакаат да придонесат кон такви промени. Да живееме, да научиме да живееме, да се разбираме заедно, да соработуваме и да подобруваме животот за сите во Македонија. Во сите активности што ги има Општина Тетово, основна цел е да се направи рефлексија на тоа различито што е богатство на нашиот град. Неслучајно сите овие наши активности доведува да Општина Тетово биде и центар на култура и на други активности во последниот период.
Но денеска сакам да се надоволствам на образовниот дел на денешниот настан. Имајте предвид дека се тука присутни сите средни училишта, сакам да напоменам дека со образовните политики што се воведува во последните години, се воведува образовни профили да учениците од Тетово немаат потреба да се обратуваат, да се обраќаат во некој друг град, да се запишат во некој средно училиште. Ќе ги имате сите училишта кои што ги презентираат нивните профили, но со 30 различни образовни профили во средните стручни училишта, со спортската гимназија, но од оваа година и со гимназијата и профилите од уметност што ќе функционираат во средното училиште Моше Пејате и во гимназијата Штат Марси, се заокружува целокупниот образовен профил на потреби на учениците од Тетово, така да учениците ќе ги имаат сите потребни профили за упис. Активностите во рамки на манифестацијата Недела на различности продолжуваат и следните два дена. Утре е закажан настан во Гостивар, а задутре ќе се спроведе организирана посета на културни споменици и рекреација. Судската администрација од Основниот суд во Тетово денеска повторно излезе на штрајк на кој бараат зголемување на додатоците за плати. Штрајкот, како што најавија, ќе трае се до исполнување на нивните барања. И после предупредувачкиот штрајк во декември минатата година и после тридневниот штрајк во март оваа година, преговорите помеѓу Синдикатот на УПОС и Здружението за судска администрација од една страна и Министерството за правда од друга страна не вродија со никаков плод. Напротив, продолжи игнорантскиот однос од нивна страна, така да што сме принудени на овој начин да го искажеме нашиот став и нашиот револт. Барањето се тие, исто како што со одлука за определување на додаток од 35%, јавните обвинители, јавно обвинителската служба добија покачување на платата. Исто како што постои одлука на судскиот совет за додаток на плата и на судиите, судската администрација ги има истите овие барања, значи да се изначиме со и со јавно обвинителските службеници. И се надевам дека овој пат владата и Министерството за правда ќе ни излезат во сусрет. Ќе седнеме уште еднаш на преговарачка маса и ќе ги договориме овие наши барања да бидат уважени. Така да, одлуката на Синдикатот на УПОС и на Здружението за судска администрација е штрајкот да трае се додека овие наши барања не бидат уважени. Значи, штрајкот трае од денеска, започнува и ќе трае, се надеваме што во што пократок период ќе не се уважат барања. Така, на кој начин ќе се одвива штрајкот? Дали на овој штрајк сите членови на судската администрација му даваат поддршка? Во Тетово, во основниот суд. Значи, во основниот суд Тетово има овој штрајк 100% поддршка. Денеска до 11 часот бевме излезени пред зградата на основниот суд Тетово, а потоа штрајкот продолжува во судскиот ходник и во големата судница, значи судења нема да се одржуваат. Разработените нема да бидат на своите работни места, ќе работат само они оддели што не трпат одлагања, како што например притворските предмети, предметите што имаат странски елемент, и судот ќе издава дозволи за странци, како и потврди за вработување што ми се потребни на странките. Никакви други активности судот нема да преземе. Одсекот за превенција при СВР Тетово преку предавања во средните училишта и сообраќајни поуки ќе ја подобрува сообраќајната култура на мотоциклистите во Полак. Во насока на превенција од сообраќајни незгоди со мотори, изголемување на сообраќајната култура на моторциклистите, Одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи Тетово го промовираше новиот превентивно-едукативен проект «Безбедно управување со мопед». Полициски службеници во наредниот период ќе одржуваат предавања за учениците од прва година во сите средни училишта, а секоја втора сабота ќе се одржуваат сообраќајни поуки за моторциклистите во полициските станици во Тетово и во Гостивар. За тековната 2015 година, вкупно на подрачјето на СВР Тетово, ни се случени 56 сообраќајни незгоди, во кои учесници биле моторциклистите, и при тоа
15 лица ни се здобиле со тешки телесни повреди, а додека 45 лица ни се здобиле со лесни телесни повреди. Во 2015 година со смртни последици немаме регистрирано сообраќајна незгода. Меѓу учесниците, голем дел имаме и малолетници, кои немаа соодветна категорија, немаа положен возачки испит, воза нерегистрирани мотори, па со цел заеднички оценивме дека необходно е час поскоро да се подготви и да се имплементира еден ваков наменски проект во кој ќе бидат офатени прво класниците во Тетово и Гостивар, но и сите други моторциклисти, прекршители кои ќе бидат затекнати во сообраќајот. Значи, прво за превентивните активности, значи, со овој проект. Во трајање од еден класен час, ќе ги посетиме сите средни училишта во Тетово и Гостивар и на младите идни учесници во сообраќајот, ќе им одржиме едно предавање о законот за моторни возила и о законот за безбедност на патниот сообраќај. А додека за другите прекршители, моторциклисти кои ќе бидат затекнати во сообраќајот, секоја втора сабота, ќе се одржа сообраќајни поуки во просторите на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај во Тетово и во полициската станица во Гостивар. Секој проект треба да имати одредени ефекти. Значи, кои се ефектите? Кои ги очекуваме со овој проект? Значи, очекуваме намалување на сообраќајните незгоди и подигнување на сообраќајната култура кај младите. За сите моторциклисти кои нема да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, ќе следуваат соодветни казни. Моторцикли или велосипедите со помошен мотор се ние ги делиме во две категории, значи има тие велосипеди со помошен мотор кои се до 50 киловати, значи тие возачи кои управуваат со таков вид на возило, значи се должни да имат возачка потврда или М категорија. Значи сите тие возачи кои ќе се сретнат во сообраќајот, а нема таква категорија, ќе се соочат со глоба од 200 евра, додека тие возачи кои управуваат моторцикли над 50 киловати, значи глобата е поголема, 300 евра. Возачите кои учествуваат во сообраќајот се должни да користат и задолжителна опрема која ќе напоменам, значи кацига. Тие возачи што нема да користат кацига, значи глобата е 50 евра. Покрај тоа, тие за да учествуваат во сообраќајот треба да ги имаат тие категории на возила регистрирани. Пример, за категориите кои се до 40 киловати, тие категории се регистрират трајно и меѓутоа секоја година треба возачите или соцениците да го обноват полисата. Глобата е 100 евра. Значи ќе се казнува ако ги сретнувам во сообраќај тие категории на возила до 50 киловати, ако не ја обновил полисата, значи 50 евра, додека тие категории моторцикли што се над 50 киловати, значи тие се должни да нормално да бидат регистрирани и тие секоја година се должни да подлежат на технички преглед и да бидат регистрирани. За тие возачи кои ќе учествуваат во сообраќајот, а не го немат регистрирано, значи до 30 дена, како и возилата, значи исто е, до 30 дена ако му е помената регистрацијата е глобата 100 евра, ако над 30 дена не ја регистрирал му е помената регистрацијата на тој моторцикл, значи глобата е, можем да кажем, голема 500 евра. Од Одсекот за превенција при СВР Тетово уште еднаш апелираат за почитување на правилата во сообраќајот. Воедно патуваат апел до родителите да не им дозволуваат на своите деца да управуваат со мотор, ако немаат соодветна дозвола за таа категорија возила. Сообраќајна незгода и излетување на возило од коловоз регистрирала Тетовската полиција. Во незгодата со повреди се здобило 13-годишно дете. 13-годишно дете се здобило со повреди во сообраќајна незгода. Од СВР Тетово информираат дека вчера околу 13 часот на улица ЈНА во Тетово се случила сообраќајна незгода со учество на патничко возило Opel Kadett со тетовски регистарски таблици, управувано од 60-годишен тетовец и 13-годишно дете пешак од Тетово. Во несреќата детето добило телесни повреди, со друго возило пренесено е во тетовската клиничка болница. Укажана му е помош и пуштено е на домашно лекување. Извршени увиди се утврдува причината за несреќата, околностите во кои се случиле и се друго поврзано со истата. Првично причина е невнимателно претрчување на коловозот од пешакот.
Полицискиот билтен бележи излетување на возило од коловоз, имено вчера вечер околу 22 часот и 40 минути на улицата Борче Кочовски во Тетово. Патничко возило полу со тетовски таблици, што го управувало за сега непознато лице, излетало од коловоз и удрило во влезна врата од куќата на 52-годишна тетовка, а потоа го оставило возилото и заминало. Нешто подоцна 26-годишен тетовец пријавил дека некој му го одзел возилото учесник во излетувањето, кој претходно го паркирал на споменатата улица спроти џамијата Гамгам. Според кажувањето на пријавителот, возилото било незаклучено, а клучевите ставени во внатрешноста на возачката врата и првично мислел дека му го подигнала пајак службата. Извршен е увид и возилото ќе се вештачи, а ќе се утврдува и кој го управувал при излетувањето, со која е причината материјална штета која се проценува на 10.000 денари. Инаку од тетовската полиција информираат дека продолжуваат контролните активности за управување на возила без потребната дозвола. Само во вчерашните контролни активности на полициските службеници на СВР Тетово биле откриени 12 лица кои немале возачки дозволи, тројца возачи почетници и едно кое управувало со забрана. Покрај ова на 6 возила им била истечена регистрацијата. Овие и други прекаршоци заокружени се со 58 платни налози, прекаршочни и мандатни, по законот за возила и законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, како и со едно барање за поведување прекаршочна постапка против правно и одговорно лице. Поради основи на сомнение дека сторил кривично дело злоупотреба на лични податоци, кривична пријава за работи 25-годишник од Шипковица. Секторот за внатрешни работи Тетово поднесе кривична пријава против 25-годишник од тетовското село Шипковица поради основи на сомнение дека сторил кривично дело злоупотреба на лични податоци. Тој се сомничи дека креирал лажен профил на социјалната мрежа Facebook на кој прибирал, обработувал и користел лични податоци и фотографии за друго женско лице од Тетово без нејзина согласност. Покрај тоа момчето го оценувал женското лице дека ако не излезе со него ќе ги објави материјалите со што ги нарушил и нејзиниот чест и углед, информираат од СВР Тетово. Општинската организација на Црвениот крст во Гостивар спроведе крводарителна акција со студентите во која беа собрани 40 единици крв. Студентите од Гостивар даруваа крв во крводарителната акција што Гостиварскиот Црвен крст ја организираше во Универзитетот Визион, беа собрани 40 единици крв. Ова е прва акција што се спроведува меѓу студентите и одзивот според организаторите е задоволителен. Црвен крст на Република Македонија, општинска организација на Црвен крст Гостивар, во соработка со Службата за трансфузиологија Гостивар, за прв пат организира и реализира крводарителна акција во Универзитетот Визион во Гостивар. Како што може да видите, заинтересираноста е огромна од страна на студентите. Очекуваме голема бројка, не околу 30 до 40 дарители во текот на денот. Не си универзитет интеркомитар визион у... Многу сум задоволен што на нашиот универзитет се организира крводарителна акција. Горд сум што студентите во голем број ја поддржа и ја покажаа својата хуманост. Се надевам дека вакви акции ќе има и во иднина. Ние сме подготвени за соработка со Црвениот крст. Општинската организација на Црвениот крст во Гостивар традиционално организира крводарителни акции во средните училишта, како и совработените во поголемите институции низ Гостивар. На годишно ниво, со акциите што ги спроведува организацијата, собира до 1500 единици на крв. Превентивна дезинсекција против комарци ќе се врши на подрачјето на Општина Јагуновце. На подрачјето на Општина Јагуновце, специализирана екипа на Центарот за јавно здравје Тетово ќе спроведе превентивна дезинсекција како обшта мерка за спречување на појава на заразни болести. Во периодот на 18. и 19. мај, во вечерните и раните утрински часови, ќе спроведе терористичка ларвицидна дезинсекција со цел намалување на бројот на комарците. Дезинсекцијата ќе се врши со апарат за ултравиолетово ладно замаглување поставено на возило со приколка со предходница од друго возило со ротационо светло. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини, населените места, депониите во тоа подрачје. Надлежните служби им укажуваат на пчеларите и пчеларските задруги да ги преземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски прилики, дошт или ветер, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден.
Собранискиот спикер спика ит на седница за изборите кои на иницијатива на ДУИ треба да се одложат на неодредено. Ваквиот чекор уследи по одлуката на Уставен суд за оценување на уставноста за распуштање на парламентот. По одлуката на Уставниот суд, председателот на Собранието Трајко Велјановски за денеска попладне закажа седница за одлагање на изборите закажани за 5 јуни, но без конкретен датум за нивно спроведување, по предлог на пратеникот на ДУИ Талат Џафери. Нова претходеше одлуката на Уставниот суд која беше едногласно донесена по иницијатива исто така на Џафери за оценка на уставноста на распуштањето на Собранието. Уставниот суд издаде и привремена мерка со која сите акти и действија кои произлегуваат од одлуката за распуштање на Собранието треба да се стопираат. Председателката на Уставниот суд Елена Гошева рече дека со оглед на околностите ќе направи преседан. Согласно изречената времена мерка за стопирање на сите действија произлезени од одлуката за распуштање на Собранието, Државната изборна комисија треба да ги замрзне активностите поврзани со изборите. Петнаесет лица се приведени денеска во операција на полицијата против припадници на групата Исламска држава. Полицајци од оделот за борба против тероризмот на Истанбулската полиција извршили истовремени акции на 10 локации во населбите Султан Гази, Есенјорт, Есенлер и Султан Бели. Во операцијата се вклучили и специјални единици и припадници на силите за брза реакција како и хеликоптери. Во операцијата се приведени 5 сирици за кои се тврди дека биле обучени за извршување напади и 10 други лица кои им помагале. Група мигранти запалија прифатен центар на италијанскиот остров Лампедуза, но во пожарот за среќа никој не е повреден. Запалена е една зграда во центарот за сместување бегалци, а полицијата идентификувала четворица мажи осомничени за предизвикување пожар. Бегалскиот камп на Лампедуза, првиот европски град во кој пристигнуваат десетици илјади мигранти кои од Африка преку море се упатуваат кон Европа, веќе два пати е делумно оштетен во пожари во 2009-та и 2011-та година. Во Шри-Ланка поради сличишта се евакуирани над 196.000 лица. Најтешка е состојбата во районот на градот Аранајака, на 100 км североисточно од Коломбо, каде што три села се срамнати со земја. Спасувачките екипи трагаат по повеќе од 200 семејства, за кои се верува дека се затрупани под големи одрони од кал во три села во централниот дел од земјата, предизвикани од поројните дождови, кои што три дена паѓаат без престан. Спасувачките екипи досега извлекле 35 тела, а спасени се околу 150 луѓе, кои успеале да го преживеат одронот кој ги уништил нивните села. Во канадската провинција Алберт продолжува да бесне големиот пожар кој избубна на 3 мај. Тоа не само што не е ставен под контрола, току продолжува да се шири се повеќе на север. Инспекторите за причините за огромната катастрофа се пред крај и известно дека се оцртува дека огнот бил запален од непредпазливи луѓе. Министерот предлага да се зголеми драстично глобата за подпалувачите. Во моментов максималната казна за палење на оган на отворено без необходните мерки на предпазливост е 5000 долари за луѓе и фирми. Денес имавме сончево време со мала до умерена облачност. Утринската температура се движеше од 1 до 8, а дневната од 15 до 22 степени. Утре не очекува претежно сончево време со локална облачност. Попладне на места со услови за слаби локални врнежи од дожд. Утринските температури ќе се движат од 2 до 9, а дневните од 16 до 24 степени. Тоа беа содржините од денешното издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието и пријатно.